иницијативноста, желбата и настојувањето на директорите кои што имаат ентузијазам да работат во овие установи, тешки моменти, знаете во јавноста каква е приказната за затворите, морам да потенцирам дека првото детско катче и пекара е направено 2018 година кај директорот Мики Тодоров во Штип, второто е во затворот Прилеп и библиотеката, ово е трето детско катче и пекара, кое што овозможува да децата не бидат стигматизирани дека доаѓаат во едни затворени установи, него да се осеќаат попријатно и нивните родители кои што престојуваат на времен престој во нашите установи. Посебно задоволство ми е да кажам, да потенцирам дека соработката со Советот на Европа датира, барем кога станува збор лично за мене, уште далечната 2006 година и не е само во хард компонента, што би рекол јас, што ги направи госпоѓата Тања, сигурно има пропуштено, затоа што јас се сеќавам уште повеќе донации кои што ги имаат. Дополнително е значајно што они постојано инвестираат во едукација на вработените во установите, исто така и донесувањето на европските практики во македонскиот затворски систем. Значи, мојата благодарност е огромна. This is part of a wider framework and a wider support. Ова е дел од една поширока рамка на поддршка што ја нудат Европската Унија и Советот на Европа за подобрување на условите во санкциите и во лишувањето од слобода во системот во Северна Македонија. Работиме на градењето на капацитети и на условите во кои што се наоѓаат затворениците, а во овој случај и особено за подобрување на условите за нивните семејства. Ова го отвораме денеска детското катче, кое што е фино, ново и реновирано. Тука придонесоа и некои локални уметници. Исто така, дел од отворањето денес е и фурната, каде што ќе помогнеме да има свежи производи, а ќе се помогне да има и заштеди за затворот, затоа што овие производи веќе нема да треба да се купуваат. И се радуваме на идната соработка со локалните институции, со затворите и со лидерите во овие институции, за и понатаму да помогнеме не само од материјална страна, туку и системски, законодавно на патот на Северна Македонија кон евроинтеграциите. To participate in this handover. Да ја предадеме нашата донација, прво тоа е фурната која што ќе му помогне на затворот, како што кажа почитуваниот амбасадор, ќе има заштеди, а ќе помогне и во социјалната реинтеграција на затворениците по нивното ослободување. Тука е и детското катче, кое што е исто така еден убав придонес. Тоа не е многу во материјална смисла, меѓутоа учествуваше тука и локалната заедница и околу 90 деца ќе можат да го користат кога ќе ги посетуваат своите родители. Ова е исто така и символична донација, бидејќи е дел од имплементацијата на препораката на Советот на Европа за децата на лицата што одслужуваат казна затвор, бидејќи моментално во Европа имаме околу 2 милиони деца чии родители, едниот или двајцата, се во затвори. Тоа е многу тешка ситуација.